Редовната средба на градоначалникот Ратко Димитровски со директорите на основните и средните училишта, детската градинка и библиотеката од општина Кочани се одржа денеска во гимназијата Лјупчо Сантов. На средбата беа разгледувани актуелни прашања од работењето на установите во општински рамки. Денеска ги имавме стандардните теми на разговор, а тоа беше што се случува со болеста, со грипот кој што го имаме на ниво на држава. Понатаму имавме разгледување на можностите за заеднички настап на тендери, подготовките за пролетниот крос кој што ќе се одржи на 21 март оваа година и имавме тековни прашања кои што се од секојдневното работење. Се на се една работна средба во која што имавме заеднички согледување на сето она што се случува во делот на образованието, во делот на заштитата на нашите најмлади во детските градинки и во дел